Искрено, тоа беше едно големо искуство за мене, кое не би го повторила. Име? Затоа што многу е многу напорно. Искрено... Дали потенцијалниот партнер на Едина мора да е кошаркар или мора да има стомач? Не, не мора да биде кошаркар. Или може да има стомач, па се... ќе се трудиш, а? Добро познатото место за серијалот на Тренинг со Палестар Фитнес Студио. Денеска сум пак тука, снимаме трета епизода на оцеа серијалот. Првите две епизоди беа со двајца машки и двајца јутубери. Решив дека време малце да сметам, доста им беше на нив, они доста се снимаат и сами, де сега го се зборат. Овој пат ќе имаме женско и забрзо ќе видите која е тоа. Нема да многу да најавувам која е мојата денешна гостинка, само ќе ја викнам тука и мислам дека сами ќе сватите која е. Браво, Марија. Како си? Едина муза, ја како сум? Ти го фрлиш? Добро сум, осен тоа што на слободен ден ме викна да тренираме. А јако да шо? Ден, шо денеска не вежбаш, шо не знам? Па, еден слободен ден мислам дека секој треба. Чекай, не тренираш баскет, не тренираш или тертан не тренираш? Па и твите, Дете? И така? Да. Добре, ја мислам дека денеска ти е, не знам, недела ми е најболја ден за вежбање. Ничо, да не должам многу, мислам дека не треба многу да завлекувам и да кажувам која си што се, мислам дека со тоа што се појавуваш, мислам дека голем дел од луѓето знаат која е Дина Муса. Мислам дека прво мене кој ми текна на баскет, прво ми текна на тебе. Сега реално баскетот женска кај нас во Македонија не е многу голем. Извини, ама така. Реално многу истакнати кошаркари кај нас, мислам дека или грешам? Па имаме осем сестрати, добро, сестрати. Имаме доста квалитетни девојчиња кои играат на страна, меѓутоа за жал не е популаризиран спортот, женскиот спорт конкретно кај нас, така да штета што немаме доволно публика да дојда да ме гледа. Значи ние сме криви ствари, тоа се така. Па криви сме. Делно, така. Ништо, да не должиме многу, ќе почнеме со другите прашања. Мислам дека ти знаеш кој концепт го спомнавме, денес ќе вежбаме. Обично јас кажам што вежбаме, ама денес ти си женско, ќе видам джентлмени и препоштам и кажеш сега да тренираме. Денес ти е day off, така да не запинеш многу. Добро, добро, ај, готово. Што ќе правиме? Не може да вежбаме нозе, нешто лајт. Така? Да, body weight. Ајде. Body weight. Да се раздвижиме, некој актив дрез да направиме, да не е тумач. Да не е тумач, да не се распалиме. Ајде, може. Денеска Едина вика ќе вежбаме нозе, ама ќе било актив рес и нема било многу напорно, така? Да не се умори за друга недела на тренинзи баскет. Да, да не така се да спалиме рече, многу. Да рече ќе вежбаме исчекор и ќе почнеме? Да, може да направиме една серија исчекор наназад. Наназад во место, така? Да, во место. Ајде, почни, ти ќе ми покажеш како изгледа тоа. Добро, ајде. Јас паралелно ќе ти поставам прашање, ти размислиш што ќе ми одговориш додека си правиш. Ајде. Само не се форсирај во ќе. Без тегови или со тегови? Ја мислам без тегови да почнеме да се заграм малце. Океј. Преска спомнав, па ќе кажам сега. Првата асоциација на мене, верувам дека на многу луѓе име Едина Муса и кошарка. Кажи ми што ти е првата емоција и мисла кога ќе дете на кошарка? Што ја асоцира Едина Муса и кошарка? Па искрено, кошарката е целиот мој живот, мојата прва љубов, моето детство. Кога ќе се сетам, кога ќе помислам на кошарка, помислувам на сите оние победи, дружби, кампови, сето тоа што сум го доживела кога сум била мала. Така да не знам многу многу бава период од мојот живот. Да. Уште трае период, не го кажам минато, така. Да, уште трае периодот, да ти кажам искрено, едно од причините. Што гледам дека не што гледам дека не бориш, ја ќе се прама. Ајде малку се напред, веста напред. Едно од причините за што сум се уште активна и што ме држи во овој спорт е токму тоа чувство на припадност, на дружба, на. Така, значи ти си тимски играч или соло играч? Тимски играч во тимски спорт мора да си тимски играч. Добро. Така. Може да би си звездата и само ти шутираш, не знам. Нема звезда во тимски спорт. Мисла. Во тимски нема? Нема звезда. Добро. Нема да те почитуваат останатите. Има вистина, согласувам. Опа, согласувам. Кажи колку време тренираш? Тренирам 25 години. А имаш 27. А 27. Тренирам во моја 6 годишна возраст. Тоа знам за се, многу. Е тоа. Колку пати, колку пара патики имаш скинато? Можеш да ти текне? 30 плюс? Многу пара патики се сменети, инвестирано во сета таа опрема, меѓутоа нема, за мене нема поубав спорт, да ти кажам, и сега како што сум тренер на мали генерации, на мали дечиња, имам најмалото ми е 6 години. И многу ме подсеќа на мене кога почнува. На тегосе кој се починила. Да, и супер, и многу сум срекна што ја имам таа шанса да повторно, ментор. Па да бидам ментор и так, повторно так, да си го доживеам моето детство и сите тие моменти кои што сум ги имала порано. Так. А чекај, и татко и сестра ти беше со баскет, така? Да, сестра ми и татко. Ханка беше сестра ти? Да. Сестра ми беше македонскиот Шакил О'Нил. Така? Да, много само мисля, што сестра. Да, многу метро. Не знам кај се, не знам, се извичи, да не знам кај се разминав еднаш кога беше, мислам дека ќе му Лакто глаги за не е секој... Ај, пак не бориш. Не е секој дневно да се види толкава така? Жена кај нас во Македонија, така? Метро 94.
Сериозно висока. Со 4 седмица патика. Сериозно висока. Не можеш да ја утнеш. Права кошаркарка и обично порано кога ќе не сретнеа, пошто јас сум јавев многу загрена за кошарка и сакам мене да ме примет тоа дека сум кошаркарка и кога сум со неизе, сите ќе прашат, ти тренираш кошарка и или си чирак на сестрата? Не, за сестра вика, ти тренираш кошарка? Ова се подразбира. Да, викам, и јас тренирам. Значи, сварно, као не изгледа. А чекай сега, сестра ти те става у сенка, шо преме слатка ти? Па сестра ми е по-високо от татко ми, да, на сестра ми... Шо гени имате, от кај ги нешето ти е гени? А сопругот на сестра ми 2 метра, значи внука ми 4 години до тука ми е. Деси ја носиш теретана, имам видално. Ја носам, да, носам теретана и она има 4 години и секој такмица со по-млади генерации, со децава што такмичат, ја носам, седи со нас на клупа и вчера имавме баш надпревар. Татко ми пробува да ја објасни дека она не може да игра, нема опрема. И сега седнала она. Се напиње. И викам, што ти е тата? Па не ми дава, не сум запишана. Не била запишана во листа на играчи, не може да тапачи. Не може да игра. Да, и убаво е кога гледаш дека... Се продолжува фамилијарна традиција. Точно, точно, да. Супер. Идеме втора вежба, лег прес. Прва рече со боди вејт вежби, идеме по лабо вама, идеме на... По-сериозно сега. Ма нема така секојаш која преда се загрееш, не ми кажа нешто лесно, лесно лабо, и после тоа, 140 на преса. Не можеш да одиш 3 дена, не 2. Ај, баскетот го спомнавме, пак ќе се врати на него, ме интересира, знам нека беше со... Се направуреш с така фитнес направор. Така беше? Така беше. Кажи ми го искуството, у кратки црти, знам нека има девојки што вежбаат, ќе огледаат видео, се инспирираат од тебе, и има една страна од тебе која што може некој не ја знае, не знам дека си направорал на фитнес направор. Кажи ми го искуството за тоа како ти беше, компаративно особено со баскет. Па... Ова ти е, извини, ова ти е соло спорт, а ова ти е тим спорт. Да, сосема различни спортови. Таа година кај нас во Македонија, лигата по женска кошарка беше многу, многу слаба. Слаба. Ја бе вратена од Америка и во форма, и млада, и, и енергија, и енергија. Сага предизвик. И едноставно... Може да смени, ако сакаш. Тоа нека можеш да правиш, ама би било добро. Чекај, уште малце, уште две серии до отказ. Ај. И мили пошам на работа како фитнес тренер и мислав дека тоа е еден голем предизвик за мене кој сакав да го пробам во мојот живот. Чекај малце, 10 кг се ставила. Срамота бе. Body weight, нели? И таа година одлучив да се пријавам на фитнес натпрева. Аха. Искрено, тоа беше едно големо искуство за мене кое не би го повторила. Еме. Затоа што многу е многу напорно. Искрено, тој цели. Е, баскетот не е напорен. Напорен е баскетот, меѓутоа баскетот е мојот живот и од цел живот тренирам и ми е некако природно. Така да. Поднослив напор. Наставно моето тело е научено на таков напор, так, на таков тренинг. Так. Исто така во кога тренираш кошарка, секогаш е битно здраво да се храниш, меѓутоа не треба прави рестрикции во храна. Мислам дека тоа е најбитниот дел во тој процес на спремање за бодибилдинг кој многу луѓе. Да, тоа е пресудно, да, тоа е пресудно. Многу луѓе тешко им биде со сето тоа. Сигурно е. Добро. Голем си не те собира. Е, вие рачкава за паметни луѓе рачка стајале, ама ја ти се буткаме кој мистерини. 6 кило, може смалиш малце. Па, убаво искуство како за мојата бранша. Сепак сум ја фитнес тренер и верувам дека еден таков процес не мора да си натакмичена јуто на такво спремање да види да сам на себе досети што значи дисциплина, мотивација, посветеност и какви промени може да претрпи твоето тело. Така, и физички, ама и психата, и ментално, така. Па, сега го физички. Може да се согласиме дека ако доволно си ментално силен и стабилен дека нема шанси да се спремиш за напревар. Не, дефинитивно не. Така? Дефинитивно не. Дефинитивно бара личности со ментално јаки, психички јаки, така, да издржат едно такво одрекување од буквално од свет. Значи се сеќавам по 3 тренинга, 2 кардио на ден, тежински тренинг, при тоа јадеш само варена риба, варен зеленчук. Да, ти си била ултра хардкор си била, варена риба. Да, да, многу, затоа што... Смрдејата, мислам, нека кој ќе помислам, ја мирисам. Па, да ти кажам искрено, од тогаш ослиш немам проба, така, било како ослиш. Мислам, 6 колку години помина, 4-5 години, 5-6 години, више ослиш немам проба. Пошто 2 месеца само тоа. Ај, се смакне живота тоа. Скро, скро. Ајде, Марио, 10. 10. Со 20 кило. Со задршка. Малце ќе паузираме спорт. Спомнавме баскет, спомнавме фитнес. Идеме се на трета скрос тема ше... Неповрзана со ова. Ден дајаме маце куреш на машки да шо ќе гледат. Може нашите гледачи да ги охрабрираме маце. Дали потенцијалниот партнер на Едина мора да е кошаркар или мора да има стомачни?
Не, не мора да биде кошаркара. Или може да има стомача, па се ќе се трудиш, а? Не, не мора да биде кошаркар, не мора да биде некој професионален спортист. А барем NBA да игра. Не, ово. Или Европска лига. Е, некој Евролига. Не, значи не мора да има стомачник. Меѓутоа мора, да мора, би сакала да е физички активна и да има таа рутина, да биде спортист во душа. Да си може да си вежбате заедно. Да може да си вежбаме заедно. Види, знаеш ако с ким си така си, после тоа те мотивира. Има моменти, значи ти имаш девојка која е исто фитнес тренер и самиот знаеш колку тоа значи за нас. Така, како не, како не. Кога уживаме во исти работи. Како не, како не. Емоце. Седиш што ти емоце. Да, да, да. Така да, стомашите не се пресудни. Така. Да. Добре. Друго што е било? Е, тоа е првиот дел, вториот дел е. Тогаш ако не е пресно, не е ова, што е тогаш идеалниот, не идеалниот, идеалниот не постои, не се лажеме се. Туку што е можело да има некоја комбо за да знаат тие што гледаат дали има шанс. Шанса нема, сигурно. Така? Да. Вешо гасите ми дела тајм. Не, се шалам. Subscribe ми и луѓе ми бркаш, не така. Не, се шалам. То знам, многу сакам скромни луѓе, искрени луѓе. Прајси, молим да не пазирам. Човек со кој можеш да комуницираш и да направиш компромис. Сега јас себе си не се доживам нешто као нешто посебно, меѓутоа живеам посебен начин на живот. Здраво се хранам, активна сум, работам 3-4 работи, не сум многу присутна дома. Сакам нели маш тоа ќе ме поддржува во тоа. И нормално понатака кога ќе си има фамилија, значи јас сум многу family oriented човек. Добро, фамилијата добро пасе. Добра домаќинка сум, значи не очекувам јас. Што си? Домаќинка. Чекај, јас домаќинско да сум, домаќин сум готвење или не? Како не? Браво. Се готвење, чистење, перење, пилање, се буквално. Ке почнеш ти да апликации кај мене на Инстаграм. Е, гледаш, треба да постирам некој видео како чистам по дома нешто. Ако си употрага нешто, тоа ти е промоцијата. Да. Сум жена кој ужива во тие обрски. Значи, сум домаќинка, така да не треба да се плашат мажите дека ја... Дека си нешто с баба рога. Да, не баба рога. Ама, у сега да сублимираме, ти си човек кој што сака да има партнер од тебе што може да те прати темпото што го имаш брзо. Да, и да ме разбере. Да те разбере. Прво да разбери, второ да може да те прати. И да може да ме прати. Пошто реално ова се што го набраја, не е everyday stuff. Така, не е... Точно. Еве, например, од трени... Се што играм активно кошарка, тренирам дечиња, имам 4 школи каде што ги држам. 4? Да, 4 школи. Фитнес тренер сум, дел во општина што работам, значи плюс преку Инстаграм, значи тоа се стварно многу обрски, што не можеш секоја штука да бидеш за партнерот и тоа често знае да биде или проблем, меѓутоа кога имаш човек до себе што те разбира и поддржува, многу се тоа многу полесно. Да. Сестра. Да. Супер. Почнавме, Божем, лавово со бодивејт, ама стигнат на тоа. Само што сакам да кажам, тоа е бодивејт тренинг. Бодивејт, ама ја по твој памет. Добро, не, после не речеш, јас сум крив. Ти си ги бираше вежбите, ти си кажеш ќе вежбам. По женски памет, иде ли е? Ја не знам што правам јас, ама тоа е. Ќе спомнеме втората работа што не поврзува мене и тебе, тоа е ние нашата професија или дел од твоите професии што ги имаш. Шпет. Персонален тренер. Јас ќе кажам за мене, трдамо се, моја искуство ќе ми кажеш дали ти го мислиш истото. Мене смислам дека ми е меѓу најдобрите работи што ги имам изберено живота да ги правам. Пошто многу интересни константно работиш со луѓе, работиш на некој да му помогнеш да си го подобри своето психофизичко здравје. Моето мислење дека е нешто кое што е стварно уникатно како професија да го избереш. Кажи ми како е твојата да перспектива? Дали уживаш да работиш со луѓе? Дали имаш трпение да работиш со луѓе? Што си малце динамична, брза, гласна? Гласна да... се може да кажеш од на работа. Па бува ми, мене ме заебаваш дека многу зборам јас, ама ти кога викаш, јас зборам многу, но ти викаш многу. Тоа ми е од татко ми тренер што е стално викал. А викаш на децата на тренинг? Кога не слушаа, што да правам, има 20 деца, ако не викнеш... Ова ти е реактивизирање, кога не слушаа, па некој може не... Не, шалам. На децата им викам за да ме слушнат, пошто кога имаш 20 девојчиња, ако работиш со неки не да бъдам... години, значи мораш да бидеш гласен. Добро. И од таму ми е навиката. Иначе работата си ја сакам премногу. Така. И за мене не постои пува работа на светот. Искрено не се ни чувствувам дека работам, едноставно идеш како да тренираш со пријател. Така. Да ми му помагаш. Нема нешто пуво за мене кога на некој можеш позитивно да влијаеш во животот.
И едно од работите што исто така ја сакам својата работа, прво сам си организираш времето, сам свој газа да кажеме, имаш таа слобода и ако работиш поише него што би работел за некого, меѓутоа само фактот дека сам си организираш времето е голем плюс. И плюс работа со која што можеш да видиш резултат е супер работа. Значи не би можел да се замислам себе да работам некоја канцеларска работа. Да, каде што не дека тоа лошо, да не дека тоа лошо, да. Да, меѓутоа кога не можам да го видам резултатот, кога нешто, замисли да тренираш кошарка и да нема напредок. Да, само што тренираш баскет. Мотивацијата е сама друга, да. Така да живам да работам со луѓе. Јас сум човек што сака луѓе, сака да комуницира, да се дружи. Така да секој ден ми е буквално уживанција, не го чувствам, не го потера. Да. Супер. Тоа исто го мислам и ја, мислам дека баскет, мислам дека персонален тренинзи како работа е нешто кое што е многу уникатно. И мислам дека исто е вежбањето како приказна, како нели дел од секој индивидуален човек. А ние сме тие усвари кои им помагаат на луѓето да им дадат насока и да го подобрат својот нели квалитет на живот и тоа што го прават. Не знам за тебе, ама кога завршам со тренинг со клиенти, ќе ми речам напри кардио, ќе ми речам ќе направам точек во мацаве на пола сат тука. Значи овој точек ти е не дека лош, и кардио, сега кардио си окей ако имаш добар интензитет, ама ова ми е таква пензија. Ова пензија или за после операција е едно од тоа. Да, тука прашаја постоперативно, така? Да. За вртање на колена. Оправање. Дечки, доаѓаме при крајот на денешна трета епизода заедно со Дина. Трета среќа. Гледаш, тоа не е случајно. Не е случајно. Се надам дека ќе ви се допаѓа тоа што го гледате и се надам дека дознавте нешто повеќе со Дина. За машките, не знам дали се разочаравте или се среќивте, ама проведе се среќа. Дина му се на Инстаграм, така мислам дека беше профилот. Точно. Спомнете после 12 навечер. Не, после 12 во планни, извини. Во планни. Спие тоа време. Тоа спиеш или не, тоа што мара после тренинг, така? Неш. Пробајте среќата која мислите. Фитнес парк може да најдете, таму држи тренинзи. Тоа е тоа за денеска. Се надевам дека како што што рекол, ќе се допаѓа видеото и за крај един на тие работи не ги знаеш, пошто претходниот пат снимав со Стефан и со Мандар. На крај се вика што се вика на крај. Subscribe, така? Ајде сега лайк, subscribe на видеото. Се гледаме ново видео. Ти гледам јас тебе видеата, да. Познати. Така ти ми значи.